Дозволете ми на почетокот во свое име и во име на Министерството за одбрана да ви го честитам јубилеот, 70 години организирано и активно постоење на Организацијата на резервни офицери на Република Северна Македонија. Јубилеите не ги означуваат и одбележуваат годините сами по себе, туку сите генерации, личности, активности и реализирани цели преку кои се оформува и развива една идеја. Идеја што извира од љубовта кон татковината, како израз на чист патриотизам и стремеж за градење општество на мир и благосостојба. Одбележувањето на денешниот ден беше една од работните обврски кои за последен пат ги изврши нашиот Тони Петрески. Нека почива во мир, а споменот за него и неговите заложби ќе останат да живеат со нас. Му благодариме за посветеноста и професионалноста со која работеше за својата држава. Почитувани дами и господа, токму на овој ден, 29 април 1952 година, односно пред точно 70 години, борците, учесници во Народно-ослободителната војна, го формираа Сдруженијето на резервни офицери на Македонија. Низ годините што изменуваа, денешната организација на резервни офицери помина низ неколку развојни фази, давајќи свој придонес кон градењето на слободна и независна држава, негувајќи ја слободарската и миролјубива традиција што не обединува сите нас, како граѓанки и граѓани. Денес, резервните офицери ги реализираат НАТО плановите за помалите држави да имаат помала, но поефикасна воена сила и да има се поголема цивилна контрола на војската, зашто и нашата обштествена улога е воена, но повеќе и цивилна, со секојдневно извршување на цивилните професии во граѓанското обштество за имплементација на ЦИМИК доктрината. Необходен е вистински баланс, микс помеѓу воената и цивилната компонента. Вие, резервните офицери, практично представувате поврзувачка основа и линк помеѓу воената структура и цивилното општество за безбеден и мирен заеднички живот во евроатланското единство на сите земји. Допринесувате секоја држава да не живее сама во својот индивидуализам и национализам, туку да се прилагоди на позитивните глобални заеднички движења и на потребите на своите граѓани во сите сфери од секојдневниот општествен живот што се доживуваат и бараат во новото време од нив и за нив. Дејствувањето на резервните офицери како организација секогаш е обединувачко, истото го пренесуваме, усогласуваме, урамнотежуваме и споделуваме со граѓаните во државата и пошироко. Тоа го чиниме пред се за реализирање на најважните државни приоритети. Почитувани пријатели, ослободени сме од дневните етнички, партиски, соседски, медиумски и друг вид на притисоци. Заедно, Министерството за одбрана, со вас како организација, работиме за доближување, остварување и интегрирање, а не за изолирање на евроатланските интереси на државата. Тоа го правиме со постојано балансирање и толерирање на наднационална, надетничка, надпартиска активност со едноставна цел за справување со секојдневните предизвици во работењето, со постојана грижа за безбедноста, мирот и одбраната на граѓаните од сите видови на загрозување и секако остварување на нивните слободи и права. И затоа во армијата се вклучени сите заедници, обединети во едно, се со цел да се гради вистински патриотизам. Најсигурниот начин да се обезбедиме од опасностите од конфликтите е со нашата колективна сплотеност, по сите прашања и во сите нешта што се однесуваат на секојдневниот живот од економската, политичката, воената и сите останати обштествени сфери од живеењето. Организацијата за резервни офицери е пример за модерно дејствување и промотор на евроатланските вредности и современото разбирање за улогата во обштеството. Значително намалување на активната компонента и укинувањето на редовното служење на воениот рок и на неговото служење на доброволна основа го зголеми значењето на резервните офицери и на резервата воопшто.
Целокупната готовност повеќе не зависи само од активниот состав, туку и од достапноста на резервниот состав, кој стана важен дел како на државниот, така и на меѓународниот воен капацитет. Почитувани присутни, во мирновремени услови резервата може да биде и значена економска алтернатива во одржувањето на редовниот состав на армијата. Уште поважна е улогата на резервните офицери што служат како цврста врска, односно линк помеѓу военото и цивилното општество. Покрај военото искуство, резервните офицери даваат голем придонес и со нивната цивилна стручност и професија. Знаењето, вештините и вашето искуство што е насобрано може да се искористи за доброто на нашата земја и од непроценливо и незаменливо значење со кое се придонесува за ширење и промовирање на безбедноста и мирот во Република Северна Македонија, но и пошироко во Евроатланскиот регион. Вие, резервните офицери, сте инспирирани за создавање на нов производ со трајна вредност. Мир, безбедност, права и толеранција за секој човек. Моделот за организираност на резервните офицери во функција на безбедноста и мирот се разбира дека има и позитивно влијание врз безбедносната стратегија и политика на Република Северна Македонија. Своето влијание го остварувате преку насочување на татковината, кон прифаќање на процедурите на донесување одлуки, проценка на непогодите, несреките, ризиците, заканите и пред се со превенција на конфликтите и раното предупредување, ублажување и оновозможување, а по потреба и со навремена интервенција, со цел да не дојде до ескалација и нивно трансформирање на конфликтот по широки размери. Резервните офицери секојдневно преку своите цивилни професии прават обид кај граѓаните да се подигне свеста за безбедноста и мирот, при тоа вклучувајќи активности за рано предупредување, превенција на конфликтите, миротворство, чување и градење на мирот, разоружување и по потреба присила кон мир и други слични активности во таа насока. Тоа е постојан и континуиран процес кој никогаш не завршува и резервните офицери со останатите обштествени субјекти го негува и придонесува за практична реализација на сите животни вредности, човекови идеи и цели кои се достигнуваат и доживуваат само со остварени и заштитени заеднички добра и дела. Почитувани резервни офицери и подофицери, уште еднаш ви го честитам денешниот јубилеј. Ви посакувам многу успех и секогаш ќе бидете кредибилен партнер и докажан сојузник на Министерството за одбрана и на армијата. Да живее организацијата на резервни офицери, да живее армијата, да живее Република Северна Македонија.